Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата предводена од СДСМ и градоначалниците на СДСМ интензивно и фокусирано работат за обезбедување на подобар живот за сите граѓани. Доказ за успешноста на политиките на СДСМ за овозможување на рамномерен развој е долгата листа на исполнети ветувања во сите региони и општини. Ги исправаме деценинските неправди, за разлика од игнорантскиот однос на ВМРО-ДПМНЕ, преку конкретни проекти се грижиме за реалните потреби на граѓаните. Додека ВМРО-ДПМНЕ се расфрлаше со народните пари на споменици, жални врби и барок, СДСМ ги решава реалните проблеми на граѓаните ширум целата држава и во моментот се гради како никогаш досега. За две години во општина Центар, после 40 години, изградено е ново основно училиште. Во општина Штип, после 30 години, за првпат се изгради детска градинка. Во општина Карбинци, за првпат се асфалтираат пристапни патишта за селата на Плачковица. Во општина Ѓорче Петров, за првпат се градат улици, водоводи и фекална и атмосферска канализација во руралниот дел. Волково, Кучково, Стопански двор, Кисела Јабука, Никиштани, Грачани. Во општина Македонски Брод, по 30 години завршена е реконструкцијата на регионалниот пат Македонски Брод – Самоков, а за првпат се реконструирани пристапните патишта во селата Косово, Сланско и Манастирец, и што е многу важно за граѓаните од овој регион, за првпат поставена е водоводна мрежа во селата Сушица, Инче, Горни и Долни Манастирец и Белица. Во општина Чешиново Облешево се гради канализациона инфраструктура во три села. Во општина Новаци по 70 години реконструиран е патот од Рапеш до Старавина и со тоа кон сите села во Мариово сега се патува по асфалтиран пат. Општина Чашка и општина Долнени се поврзуваат инфраструктурно после 70 години. За првпат се пробива, проширува и се асфалтира патниот правец од Стровија до Богомила. После повеќе од 30 години Ресен добива нов лик. Се врши комплетна реконструкција на главните улици, спортската сала и градскиот пазар. И ова се само мал дел од спроведените проекти кои цели 11 години беа игнорирани од страна на ВМРО-ДПМНЕ, а имаат огромно значење за граѓаните. Тоа е разликата помеѓу опозицијата и домаќинското работење на централната и локалната власт предводени од СДСМ. Се гради во сите општини ширум државата. Обезбедуваме квалитетни јавни услуги за граѓаните, современи училишта, детски градинки, регионални и локални патишта, здрава вода за пиење, канализации, собирање и депонирање на отпадот, отстранување на дивите депонии, заштита на животната средина, поттикнување на претприемништвото и нови вработувања на целата територија на државата. Почитувани граѓани, политиките за рамномерен развој на државата и општините се на прав пат, а интересите и потребите на граѓаните се и ќе останат главен приоритет за СДСМ. Ви благодарам.